В Струмица, точно в 9:15 местно време, премиерът Зоран Заев дойде за да гласува на референдума. Той дойде тук в родния си град заедно с съпругата си и с сина си. Зоран Заев е бил кмет в Струмица дълги години. Той упражни правото си на глас заедно с сина си. Идеята, която Зоран Заев заяви, е, че иска да покаже на младото поколение да работи за бъдещето на Македония. В историческия за Македония ден премиерът Зоран Заев пусна своята историческа бюлетина. Той пристигна в избирателната секция в началното училище Никола Въпцаров в Струмица със съпругата си Зорница и сина си Душко. Веднага след като пусна бюлетината, Заев обяви, че положителният резултат от референдума ще се отрази благоприятно, както на сегашните млади, така и на бъдещите поколения на страната. Нов празник за Република Македония. Денеска граѓаните излегуваат и одлучуваат за едината на нашата земја. Денеска со одлуката граѓаните прават исто како во минатото, во сите пресудни моменти за Република Македонија, носејќи сериозни, важни одлуки со што го трасираат патот за нашата земја, за еднината на наредните генерации кои што доаѓаат после нас. Денеска навистина е вистински празник. Јас денеска очекувам преку масовноста во гласањето, со големиот одзив, уште еднаш да се потврди и мултиетничкото единство на нашите граѓани. Заев не пропусна да отбележи и ролята, която България изиграла, за да се стигне до този референдум. Как България помогна за този референдум? Добро, нашите соседи, навистина со пријателството кое што го покажа, почнувајќи пред се од Бугарија, се охрабри целиот регион. Се охрабри понатаму и грчката страна, за да Македонија ги постигне двата историски договори. Прво договорот со Бугарија за добрососедство и пријателство и соработка, а после тоа историскиот договор исто така со Грција, каде што се реши конечно 25 годишниот спорот за името кој што го со Грција. Ова останува вечна трага овде во регионот, како се гради пријателство, како се верува во европските вредности, како се постигнуваат европски манири и европски односи. Сето тоа верувам дека ќе влијае многу позитивно на генерациите кои ќе доаѓаат после нас. Зоран Заев е оптимист за исхода од допитването. Той вярва, че активността ще бъде висока, защото повече от 80% от гражданите на страната са за Европейския съюз и НАТО. Надявам се след положителния резултат от референдума и парламента да приеме волята на хората. Рекорден брой местни и чуждестранни наблюдатели, над 11 000, присъстват в избирателните секции в Македония. Освен от вътрешни, референдумът е следен и от близо 200 чуждестранни журналисти.